Копенхаген! Добре дојдовте, Македонија, во Копенхаген! Дечки! Прво да ви кажам, искрено се радувам што како држава имаме вакви навивачи. Најпоштено го кажувам тоа. Ние сме генерациски може и различни, меѓутоа навивачката традиција, Штип, Битола, Скопје, Фаланга, Чкембари, Комити, Војводи, Ајдуци, Сејмини, Багра, Стара Гарда, тие се сите мои пријатели. Затоа ми е драго, извинете, малку и емоциите ме маваат, ми е драго што прво имаме вакви луѓе. Значи, тоа ќе продолжи, така ли е? Точно, така е, треба така. Ајде, колку време е вака вашата традиција, да речеме, оваа мини група? Колку време сте веќе заедно? Капитено, ајке. Па, ќе почнеме со него, ние почнуваме од Германија, од пријателска со Полска. Па 20 години има, не, повеќе треба да има. 25 години има и присуствуваме углавно на сите натпревари Македонија кај што играе, Вардар кај што играе, одеме и на Пелистер, на сите македонски екипи, каде одат по Европа, значи, на меѓународен план, значи ги сите ги поддржуваме, сите екипи, не правиме разлика дали е тоа Пелистер, Вардар, и сме Шкембари, и сме Македонија, секогаш спремни. Тоа се вика и да грме, и да вее, и бура да коси, навивачите одат. Нема ладно, нема топло, нема. Македонија во срце се носи. Ајде да чуеме уште еднаш. И да врне, и да вее, и бура да коси, тоа за мене ништо не е, Македонија во срце се носи. Тоа за мене ништо не е, Македонија во срце се носи. Да, ново компонирано. Добро. Ајде да малку. Колку членови брои вашата група овдека и од кај доаѓате сега во моментов, кажете ми? Сега сме дојдени две комбија. Значи, 8, 16, некаде што сме заедно дојдени. Од Германија. Али сега ќе се фузираме, значи, со повеќе луѓе што углавно Македонија секаде исто поддржуваат. Ево и македонското сонце огреа. Да, и ќе се сретнеме сите заедно, значи, у фан зоната, и на нас ни е драго кога споделуваме убави моменти, значи, претходно кај сме биле, што сме биле, убави моменти. Палермо не го забраваме. Порто, на жалост, изгубиме, али Порто беше прекрасно, значи, за цела фаланга, да кажам. Значи, завидна километража на оваа навивачка група на разни дестинации. Секаде, секаде. Има ли прилика, значи, секаде. И сакам да напоменам, значи, се што правиме, правиме у наша режија. Значи, има некои картите од таму ви се, ваму ви се, смешно е ваму таму, значи, ние сами се организираме, значи, се си доаѓа у наша режија. И на нас ни е гордост да одеме, да навиваме, да се дружиме, да се забавуваме. И на секој следен натпревар. Со мерак, со кеф, од срце се организираме и ваму секогаш за Македонија. Добро. Без разлика град, држава и така да. Јас сакам да прашам другото, какво чувство ве води за вечерашниот натпревар? Што чувствувате? Што чувство? Ние сме секогаш Само победа. Само победа. 2-1 за Македонија. Миовски и Барди. Браво. Миовски, Барди. Значи, како прво, екипата е компактна неколку години. Тоа е факт. Не се плашиме веќе на никој. Созрјани сме, значи, со Европското првенство што победиме у Букурешт, покажавме и ние дека нешто имаме. Дека сме чекор напред. Кај нас, на жалост, нашите услови за развој на спортот се минимални у Македонија, ама сепак ние пак трудиме се да учествуваме на вакви големи натпревари. Чекај да ве прашам. Значи, рековте 20 години сте сите. Не, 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 не сите, не сите. Добро, како група, како компактна свата. Океј. Да не се тепаме со бројките, батко. Имаме вардарци, имаме фаланга штипјани, имаме разни. Значи, како, сакам генерално од сите вас, како гледате на изјавата на Гоце Седловски, недвосмислена, прецизна, јасна, доаѓаме у Копенхаген да елиминираме Данска. Еве, јас сум 33 години у спортското новинарство и искрено не се сеќавам ни Дончо, ни Ѓоко Каџиевски, ни Цапар, ни Катанец, ни Џон Тошак, ни Чеде Јаневски, ни Мрме Ангеловски да биле толку децидни. Храбро и оптимистички и мислам и дека треба да биде така, треба да биде позитивно секогаш, не да бидеме ние секогаш да се плашиме или негативни мисли, секогаш позитивно треба да се гледат на работите. А најважно е, значи, играчите, сите на терено, исто како ние на трибината што ќе го дадеме срцето за Македонија, исто така да го остават, да играт со срце, да бидат, а победата ќе си дојде само по себе. Дали на терен или кај нас, кај навивачите и кај сите навивачи во Македонија, значи, ќе бидат У секој случај се согласуваме дека е нешто ново. Да. Значи, нема, сега ние не викаме, е, веќе сигурно тепаме. Не можеме да кажеме. Карти играш, па не знаеш дали ќе победиш. Тоа е спорт, значи, некој те тепа, али не треба од никој да се плашиме. Значи, тие се 11 и ние сме 11. И кај тука проблема? Данска била, која била? Италија беше. Што беше Италија? Германија. Германија. После Германија, Италија беше најслаткото беше. Значи, европски шампион, европски шампион. Европски. Е, ја да споделам едно мое мислење. Они изјавуваат, Македонија не е Германија и Франција. Јас вчера на пресконференцијата и на нашиот YouTube канал Доргутов велам, чекајте малку, еве, Македонија не е Англија и Франција, а Данска, Аргентина и Бразил ли е? Ние, Македонија не може според мене само со Аргентина и Бразил да игра. Они ќе не победат. Ние А со сите други можеме да се бориме. Ние не се плашиме ниту на Португалија, ниту на Аргентина, ниту Бразил, а најмалку на Данска или на, не да ги потцениме, они се благи фаворити, но мислам дека ние имаме добри шанси за Ние имаме срце, бе. Имаме срце, да, ние сме Македонија, ние сме Македонија. Али најбитното го имаме верната публика. Така, така. 2000 души. После Копенхаген во вторник каде одиме? Прага, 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 Прага. Вчера кога воземе, ноќта мислам со комбито, јас му викам, не вози за Копенхаген, вози право Чешка, викам да нема потреба, значи, вај, да, и така да. Тука да гледате на телевизија и тамо чекате. Да. Тоа не, не. Македонија, ре, оле, зига, зага, Македонија, ре, оле, зига, зага, Македонија, ре, оле, зига, зага, Македонија, ре, оле. Среќно нека ни е! И да победи Македонија. Не по-добро, да победи Македонија. Така е.